Посетата на генералниот секретар на НАТО Столтенберг е значајна порака за евроатланската интеграција на земјата, која ја враќа Македонија високо на агендата на приоритетите на меѓународната заедница, оценува делот експертската јавност, но треба да биде и поттик за поефикасно исполнување на преземените обврски и реформи. Членството во НАТО не е само привилегија, и тоа очекуваме да го каже генералниот секретар во неговите пораки, особено во собранието на Република Македонија, но и обврска. Транспарентноста во процесот на реформите и на планот 369 и на целокупните задачи кои треба Република Македонија да ги заврши, треба посериозно да се пристапи со јасно превземената динамика, особено во реформите на безбедносно-одбранбениот систем. Посетата на Столтенберг се совпаѓа со преговорите во Њујорк со медиаторот Нимиц и известно е дека Столтенберг е се обиде да го забрза овој процес. Посетата на генералниот секретар на НАТО сигурно е во контекст на забрзаното темпо на преговорите помеѓу Атина и Скопје за решавање на прашањето на спорот на името на Република Македонија. И ова е ветер во грб на двете делегации, особено на преговарачот Нимиц, за што побрзо доаѓање до решение. Од ВМРО-ДПМН нема одговор дали претениците ќе се вратат во собранието, но на посетата на Столтенберг се гледа како на шанса за откочување на политичкиот диалог. Столтенберг за време на својата посета ќе се сретне со Иванов, Заев, Мицковски, а ќе се обрати и во македонскиот парламент.